Меѓународниот ден на слухот, односно поточно кажано, Меѓународниот ден на заштита на увото и слухот се одбележува денеска на 3 март. Именно овој ден има за цел да ја подигне јавната свест во однос на сите оние проблеми со нашиот слух и секако на времено посетување на медицинско лице, доколку забележиме некаков проблем. На оваа тема, добро утро велам за доктор Билјана Трифуновска. Добро дојдовте во утринската на Телма. Добро утро и од мене. Благодарам за поканата. Во светски рамки 360 милиони лица страдаат од проблеми со слухот, поточно кажано оштетување на слухот. Како резултат на што се случи во ова и кои се оние симптоми да забележиме дека имаме ваков проблем? Да, токму така, негде околу 5% од светска популација пати од одредени проблеми со слухот, односно оштетување на слухот. Тоа е некаде околу 534 милиони возрастни и 34 милиони деца од светската популација спрема светска здравствена проценка на Светска здравствена организација. Токму така денес, 3 март од 2007 е прогласен за Светски ден на слухот и на увото, со цел да се поттикне свесноста и грижата за слухот, да се стави акцент на превенција на слухот и рано детектирање и оштетување на слухот. Слухот може да се оштети на различни начини. Значи, кои се најчестите начини на оштетување на слухот? Значи, ги делиме на пренатални, натални и постнатални, односно значи може тука во пренатални голема улога игра генетскиот фактор, понатака хередитарните услови, понатамо може да бидат разни ембриопатии и фетопатии. Значи тоа се за заболувања, болести можеме да ги кажеме кои што ни се случуваат во најраниот период. Значи во периодот на стварањето на ембрионот и на фетусот, одредени генетски малформации, проблеми во текот на бременоста, тоа се вирусни инфекции на мајката, кои што нели како вирусна инфекција типот на вирус на рубеола цитомегаловирус, значи затоа ставаме ние и акцент во тој период, нели заштита на бремените жени во првото тромесечие, баш од овие причини затоа што тоа се значи ототропни вируси кои што ни ги оштетуваат слушните клетки, слушниот нерв. Понатаму може да бидат предвремено раѓање на децата, аноксија која што се случува во текот на самото раѓање и породилната траума се меѓу почестите причини за оштетувањето на слухот. Сите останати се постнатални причини кои што може да доведат до оштетување на слухот, разни заболувања на слушниот нерв и на слушните клетки. Значи ги имаме во неколку категории. Според типот на оштетувањето исто така можеме да се оштетувањата на слухот ги делиме ние на кондуктивна, на спроводна, на перцепторна и мешовита нагловост, а во однос на степенот на оштетување, оштетувањето може да биде од најлесен степен до најтежок степен и практична или тотална глувост. Кои се оние скриени опасности, да ги наречам, кои придонесуваат за ваква оштетеност на слухот? Еве можеби моментално што ги носам слушалките за мобилен телефон, дали тие може да ми направат проблем? Да, и во годинешнава кампања акцентот се става на надворешните причинители, односно бучавата и буката. Се сака да се потенцира, односно да се стави акцент на младата популација, користење на слушалки, користење на смартфони, исто така слушање на многу гласна музика, особено потенцирањето на престој во простории, значи кафичи, дискотеки, каде што има гласна музика. Акцентот значи на овогодинешнава кампања се става на надворешните фактори, односно буката, особено акцентот на младите да се потенцира и каже дека изложеноста на високи звуци доведува до оштетување, кое што ако не се практикува слушање на многу гласна музика, може да доведе до трајно оштетување на слухот. Имаме ли некои одредени професии кои се најчесто изложени на бучава, па тие предонесуваат за ваква оштетеност на слухот? Да, има одредени професии, тоа се професионалните оштетувања, каде што пациентите, каде што работниците работат на висока изложеност и тоа, да кажеме, во континуитет. Тоа се професии каде што има бучава и вибрации, кои што изложеноста е над 70 децибели, кое што е долго, да кажеме, во период од 9 над 10 години, доведува до оштетување, професионално оштетување на слухот. Еве како
стручно лице, што велите на колку време треба да се направи проверка за тоа да видиме дали ни е оштетен слухот и како изгледа таа проверка? Да, токму така. Целта и на обележувањето на овој ден е подигнување на свеста и грижата за увото, а со тоа и рано детектирање на проблемите со слухот. Тоа значи дека ако ние имаме нормален слух, ако немаме проблем, не почувствуваме некој проблем, односно намалување на слухот, превентивните прегледи се систематските прегледи, кои што се вршат на 1 или на 2 години, зависно од организацијата, работната организација, но ако се почувствува било какво намалување на слухот, не мора тоа да е оштетување трајно, да е оштетување, туку буквално намалување, особено потенцираме кај малите дечиња, кога родителите би приметиле дека детето не одговара на повик, дека детето не ја врти главата, кога вие го довикувате, дека стои многу блиско до телевизорот или пушта прегласно музика, треба прегласно тонот на телевизорот, тогаш треба да се стави акцент на тоа, да се донесе на лекар за да се види за што се работи, затоа што тука имаме најмалата категорија на деца, тоа ни е најсуптилната категорија кај што оштетувањата кои што настануваат од најрана возраст се трајни оштетувања и носат далекосежни последици, затоа што слухот е многу битен за развивањето на говорот, значи на правилниот говор. Понатамо не само детската популација и возрастната популација, ако примети било какво оштетување и намалување на слухот, треба да се јави на лекар. Со големување на возрастната граница, односно над 60 години, ни се зголемува преваленција на оштетувањето, ето нормално, ослабувањето на функцијата на слушниот нерв и слушните клетки, треба да се јават на лекар. Диагностиката, односно испитувањето на степен на оштетување на слухот се врши со оториноларинголошки преглед, односно отоскопија, да се види состојбата на надворешното уво, дали се работи за одредени екзостози, пореметување на надворешниот, инфекција тука на надворешниот слушен канал, многу често и ушната маст или церумен, која што го обтурира каналот и ни го намалува слухот. Понатамо, кога ние гледаме дали е се во ред со надворешниот слушен канал и ушната мембрана, се прави аудиометриско испитување на слухот, тоа е тонална лиминарна аудиометрија. Се врши со помош на слушалки, пациентот се поставува во соодветна изолирана кабина, се поставуваат слушалки и се објаснува процесот. Кога ќе се слушне најтивок и најмал звук, треба да даде на тастерот дознака дека има слух, има одредена сензација на звук. Се испитува според херци, имаме одредена скала која што испитуваме и пуштаме зголемувањето на тонот во однос на децибели. Значи така го поставуваме аудиограмот, со тоа се гледа дали пациентот има оштетување или нема оштетување. Самото испитување трае 5 до 10 минути, не е инвазивно, не е болно, не е страшно, така да може секој да дојде и да се провери, да се направи проверка на слухот. Релативно кратко. Ја споменавте старосната граница, па можам да кажам дека повеќето од онаа повозрастна популација се служи со апарати за слух. Кажете ми колку се ефективни овие апарати? Да, токму така, зависно од степенот на оштетување, не само по возрастната ги имаме и ако е голем степенот на оштетување ги имаме и кај помладата, да кажеме, популација, дури и кај детската популација. Според оштетувањето на слухот се препорачува носење на слушен амплификатор. Самиот слушен амплификатор ни го подобрува слушањето, односно ги прима чистите звуци, го олеснува слушањето кај човекот. Ние препорачуваме зависно тоа, кој степен е на оштетување, да се носат слушни амплификатори, затоа што морам да потенцирам дека оштетувањето на слухот е трајно оштетување. Значи ова мораме да го забележиме, да го нотираме за да го слушнат граѓаните. Зашто е важна превенцијата? Што порано ние детектираме оштетување на слухот, многу полесно ни е справувањето со тоа. Колку ние го одговлекуваме тој процес, потешка ни е понатака рехабилитација, па и со носење на слушен амплификатор. Носењето на слушен амплификатор треба да се прифати
изгледат исто како носење на наочари. Нели, за она помагало кое што нас ни помага за извршување на секојдневните активности и нормалниот тек на живот. Со тоа се овозможува полесно слушање, затоа што самите пациенти кажуваат дека самото неслушање нели ги изолира, се повлекуваат со тоа што не може да се разберат, со тоа што не може да слушнат нели правилен и чист говор, они си се повлекуваат во себе, избегнуваат комуникација, значи да го спречиме сето тоа, ние препорачуваме да се носат слушните амплификатори, има различни типови на слушни амплификатори, најчест тип е задушниот, значи тоа е мала направа која што се поставува позади увото, но има и интраканални кои што не се гледаат и воопшто не се забележуваат. Сакам да споменеме нешто и за воспаление на увото, бидејќи најчесто се случува во овие зимски денови од годината, како резултат на што се јавува вакво воспаление на уво? Па, затоа што увото ни е поврзано со носот и со грлото. Најчесто во овој период ги имаме вирусните инфекции, затоа што е ладен, нели, ладни се месеците, ниски се температурите, значи тука нели настапуваат вирусните инфекции, ги имаме оние настинки, грип, кои што доведува до воспаление на носната слузница и на грлото, па инфекцијата многу често знае да ни се префрли и на увото. Се инфекциите на увото се најразлични, затоа што самото структура на увото е поделено во 3 дела. Најчесто ни се воспаление на надворешно и на средно, имаме и заболување на внатрешно, но на нас што се најчести во секојдневната пракса се воспаление на надворешно и на средно уво. Воспаленијата на надворешното уво најчесто ги имаме во летните периоди поради користењето на базени и нели на одмори на морска солена вода. Многу чести ни се за воспаленијата на внатрешното уво. Кажав, нели, напоменав дека најчесто воспалението се пренесува преку тубата која што го поврзува носот и увото и многу често ги имаме кај дечињата во овој период, но и кај возрастните. Треба соодветна диагностика, лекување, затоа што и секој нелекувано повторувачко воспаление на увото и кај дечињата и кај возрастните доведува до оштетување на слухот. Трифуновска, имам уште едно прашање за крај. Како правилно да се грижиме за хигиената на нашите уши? Да. Сепак треба тоалета на надворешниот слушен канал, превенција ни се вирусните инфекции, да превенираме нели настанување на вирусна со потренување на свеста за грижа за нашиот организам, за поттикнување на имунитетот, со тоа нели правовремено спознавање на проблемите, детектирање, превенција и доаѓање на лекар за да се види за какво воспаление се работи. Благодарам многу на разговор. Благодарам и на вас. Тоа беше доктор Билјана Трифуновска и говоревме на тема по повод Меѓународниот ден на заштита на увото и слухот, како да се подигне јавната свест за навремено посетување на медицинско лице, секако доколку имаме проблеми со нашиот слух.